Министерството за труд и социјална политика денеска представи тригодишен акциски план за вработување на млади луѓе на возраст од 15 до 29 години, кој што би требало да се реализира во наредните три години и за кој што се потребни околу 27 милиони евра, за кој што велат дека веќе биле обезбедени. Разговараме со Синиша Пекевски, консултант за предприемништво. Синиша, кој е овој проект кој што денеска е представен, го тргнеме настрана. Досега колку државата реално понуди можност за вработување на млади лица? Реално државата многу малце до сега работеше во насока на овозможување некакви услови за младите да се вработат некаде, зборуваме за приватниот сектор, не зборуваме за државниот сектор, или овозможување на започнување свој собствен бизнис. Она што во последно време владата го правеше, тоа што се правеше да ги дестимулира младите да започнат свој бизнес или да се започнат или да се вработат во приватни компании. Тоа е зошто го базирам ова, заради тоа што овој така наречен нов бран што го промовира цело време последните неколку месеци возможува ги терат сите оние млади луѓе да се запослат, да се вработат во државна администрација. Значи не овозможуваат, не ги тераат младите да започнат нешто свое, да работат, допринесуваат, туку едноставно ги форсираат да се вработат во државните институции. Вие бевте дел од неделата на предприемништво, исто така сте били вклучени во стартап проектот за нови бизниси, како и во така наречени инкубатори. Колку сите овие иницијативи се само кампања, колку од нив представуваат реална можност за вработување? Па сега владата пред една година мислам дека имаше кампања за стимулирање младите да започнат свој бизнис, наречено Смели се, во која ние никош не ги видовме реалните резултати што таа кампања допринес. Јас и пишував и говорев претходно дека вие не можете да стимулирате предприемништво и да ги едноставно да створите услови за раѓање на нови бизнеси кога првата награда која даа владата е 10.000 евра, значи само една награда. Ти потрошиа многу повеќе пари во промовирање на таа кампања, но она што реално им се даде на тие што победија на тој надпревер, што беа од 2 до 10 место, беше една ронка од она што на нив реално им е потребна. Така, како што веќе спомнавте, владата ја имаше она кампања Осмели се како мотивација за почнување на свој бизнис. Има ли реални услови и подршка за младите всушност за отпочнување на бизнис? Преку агенцијата за вработување има неколку проекти каде што на младите луѓе се возможува, не само на младите луѓе се возможува да се стекнат со некакви вештини кои може да им кои може да им придонесат оние се вработат некаде или воопшто да започнат свој бизнис. Добро е што нешто се работи, но сметам дека е тоа премалку во однос на она што нас на вистина ни е потребно. Треба да се, според мене, треба да се престане да се стимулира вработување во државните управи, во државната управа, во министерства и во јавните предпријатија. Еве каде точно треба да се стави тој фокус за да се потикнат младите и за започнување на своји бизниси за вработување. Па добрата работа е што од оваа година веќе предприемништо ќе се учи во средните училишта, тоа е едната работа, но пак тука имам јас некоја двојба кој тоа ќе им го пренесе на младите луѓе. Не видов ја кои сите, дали ќе бидат наставниците, кои професорите кои се дел од тие средни училишта или ќе бидат некои надворешни предприемачи, да ги кажам луѓето од бизнисот, кои знаат реално да водат свој бизнис. Една од работите кои треба да ги направи е на вистина да се потрудат да им овозможат на младите да започнат свој бизнес. Дали преку некакви грантови, дали преку ослободување на некакви давачки, дали преку овозможување на некаков простор, дали за првите три години некаков грант со кој ќе подоцна тие ќе го вратат со, не знам, со 1% камата, до кој нема да биде 1000 или 2000 евра, туку да ќе бидат малце повисоки цените, повисоки сумите, се со цел да се стимулират и они реално да видат дека можат со тие реални средства да можат да започнат свој бизнис. Не може да чекувате вие со 1000 или со 2000 евра да почнете да водите некаков бизнес. Ви благодарам.